На инфективното одделение во Штип се пополни и последниот кревет со пациенти позитивни на коронавирусот. Во моментов на одделението се хоспитализирани 35 пациенти, колку што е и целиот капацитет. Моментално на инфективното одделение се наоѓаат 34 пациенти со дијагноза ковид-19 и еден е сомнителен на таа инфекција. За сега сѐ уште не е донесена одлука за дислокација на нервното одделение, со што во функција би се ставиле дополнителен простор и кревети. Тие пациенти што се за домашно лекување, по еден до два пациента се испраќаат на домашно лекување. Повремено се вклучуваат и некои дополнителни кревети во собите на инфективното одделение. Ако има потреба, ќе се префрлат пациенти и на одделението за неврологија, меѓутоа сега за сега нема потреба. Од почетокот на пандемијата, инфективното одделение во Штип е прогласено за регионален ковид центар и во него се сместени пациенти од цела Источна Македонија. За да се одржи нормалното темпо на работа, редовно овде се праќа медицински персонал од останатите одделенија. Корона пандемијата ја затвори на одреден период и 10-тата конфекција во Штип. Од вчера појавата на ковид-19 дома испрати уште стотина работници, а производниот процес е прекинат. Под клуч во моментот се најмалку три фабрики во Штип каде има двоцифрена бројка на инфицирани. Петмина вработени од чуварската служба во штипскиот затвор се во самоизолација, откако кај нивни колега било констатирано присуството на вирусот. За среќа, инфекцијата засега е регистрирана само кај едно лице и истата не е проширена кај други вработени, ниту затвореници. Каде што во нашата установа имаме контролирано влегување во установата и со задолжително мерење на телесната температура, задолжителна дезинфекција на сите вработени и осудени лица, како и секојдневна дезинфекција на сите простории во установата. Воедно, во претходниот период од страна на Казнено-поправен дом е поделено средства за лична хигиена и дезинфекција на сите осудени лица во нашата установа.